Голем број верници од три нава присуствуваа на Светата Златоустова литургија во соборниот храм Свети Великомаченик Димитрий во Крива Паланка, со која отпочна празнувањето на Свето Благовештение, меѓународот познат како Благовец. Празник голем како Великден поради што се вели Благовец прв Великден. Празникот Свето Благовештение се вбројува во постојаните празници и секогаш е на 7 април. Се смета за тежок празник поради што тогаш и не се работи. На овој празник Архангел Гаврил и соопштил на Света Дева Марија дека таа е девојката одредена од Бога која ќе го роди Спасителот. Имено го честуваме јавувањето на Светиот Архангел Гаврил на Пресветата Богородица, дека ќе зачне од Светиот Дух и ќе роди син, чие име ќе биде Емануил, односно со нас е Бог. Самото јавување на Светиот Архангел Гаврил е навестувањето дека одевствената утроба, односно утробата на Пресветата Владичица Богородица, ќе се роди оној кој што беше предвестуван од пророците, кој ќе го спаси светот од робството на смртта, од робството на гревот и од робството на ѓаволот. Како и секој празник, така и овој празник, црквата го честува и го празнува на единствениот начин на кој што знае, а тоа е соединети преку крвта и преку телото Христово. Во чест на благата вест што ангелот ја пренел на Светата Дева Марија, црквата го восстановила празникот Свето Благовештение или Благовест кој се празнува точно 9 месеци пред Божиќ. Богослужбата го сплоти верниот народ во Божиот храм Свети Димитри, а по завршувањето се земаше и света причест. Свештеното братство при овој свет храм затоа ги повикува православните христијани да не постиме само на зборови и на храна, но и на дела и пред самиот спасоносен ден Великден, да пристапиме кон исповета за соединети преку светата тајна причест, односно преку тајната на крвта и на телото Господови, заедно и радосно со сите свети и да воскликнеме Христос воскресна, на вистина воскресна. Многумина на овој ден имаа домашна слава, а бројни се и оние кои празнуваат именден, како Благоја, Благојка, Блаже, Благица, Блаже, Блага. Оно што е поврзано со народот, пак верувањето и обичаите за денешниот празник, поради тоа што Благовец е благ ден, се верува дека и раните не болат, па на малите деца им ставале обетки на овој ден. Со Благовец е поврзано и доаѓањето на птиците преселници. Се верува дека тие доаѓаат на овој ден, дури и ако врне снег. Постои верување дека за напредок во текот на целата година, пак на Благовец, рано наутро, гладен пред да ги слушнеш птиците, треба да каснеш барем едно залче леп.